Пред 76 години во Драмче кај Делчево е формирана фолклорната група Копачка, без тогашните ентузијасти да претпостават дека создаваат културно-духовна традиција која меѓународно ќе биде позната на сите страни на светот. Копачка сега е единствена во државата која го негува единственото културно наследство впишано во УНЕСКО на единственото фолклорно добро орото Копачка. Која е посебноста на орото Копачка и колку години постои? Нашата фолклорна група е формирана 1948 година и подоцна веќе следи многу активности, многу настапи во државата, надвор од државата и се двои како едно посебно оро, живо фолклорно добро, кое што нашите носители денес го практикуваат со децении, поточно 76 години е годинава како постои фолклорната група Копачка, а воедно пред 10 години е впишана во УНЕСКО. Изведбата на ова оро е секогаш виртуозна, а за да се стигне до неа треба многу. Одржуваме редовни проби, за да ги вклучиме младите, зашто трансмисија мора да има. Ние, всушност, орото е земено од соборите, од свадбите, од веселбите во народот и е ставено на сцена да може да го види пошироката популација на народ, повеќето љубители на фолклорот, но сега е и времето кога ние не само на фестивали го носиме орото, ние го враќаме на соборите во Пијанец и го изведуваме заедно со местното население, со што воедно потврдуваме дека фолклорното добро орото Копачката, светското културно наследство е фолклорно добро кое е живо. Фолклорните настапи на групата Копачка се посебно импресивни, а реакциите воодушевувачки. Нашите впечатоци од нашите настапи се извонредни. Нашиот народ тука го живее фолклорното добро орото Копачката и можам да кажам дека дури малку порамнодушно се однесуваат кон нас и кон нашите изведби, зашто и самите го изведуваат. Додека кога ќе појдеме на други фестивали, особено да речеме во Западот, можам да тврдам дека таму и со солзи ни придуваат луѓе кои вистински го доживуваат орото Копачката, особено кога го изведуваме на тапаните. Играорците од Копачка располагаат со огромен ентузијазам и да се биде член е привилегија. Треба да се сака орото, треба да се знае зошто е дојден членот, треба да знае што го очекува и дека со неговата активност и делување во фолклорната група Копачка станува носител на ова национално и светско културно наследство орото Копачката во УНЕСКО. Неодменлив декор на орото Копачка е и носијата, која е изворна. Нашата носија е исклучиво со елементи од пијанечка изворна носија. Ние според препораките што ги добиваме од експертите од УНЕСКО, кои што во континуитет ни даваат сугестии за начините и можностите како да се справиме со одржливоста на орото Копачката во УНЕСКО. Групата Копачка е апсолутен хит кај постарите, но каков е интересот кај помладите генерации? Интерес има. Трансмисијата е видлива не само во нашата група кога ние се дружиме и правиме проби и така натака, но се видлива и на сцена. Подмладок има многу. Задоволна сум во смисла на тоа дека ние не трчаме по членовите да ги бараме по училишта или по фабрики или на улица, по пазари ваму таму. Значи, сами ни придуваат, сами се интересираат и сами бараат да бидат членови. Кога еден таков член ќе дојде, знаеш дека тој ќе биде и редовен, и упорен, и доследен во она што треба да го направи за да биде дел од успесите, напредокот и одржливоста на орото Копачка. Дека Копачка има светла иднина потврдува и следното. Веќе имаме на трета година студент Ана Алексовска и Матеја Стојановска упиша сега, почнува прва година, така да тие би завршиле етнокореолози. За неколку дена се навршуваат 10 години откако УНЕСКО го впиша орото во репрезентативната листа на нематеријални културни наследства на човештвото. Се работи за огромен јубилеј.
Сега оваа активност што ја правиме во Белчанско мало, кај што е роден, творел и живеел и го играл орото Копачката, дедо Митко Ороводецот на Копачката. Тоа е проектот кој што е субвенциониран од Министерството за култура и уредена оваа соба и дека сметаме дека корените на Копачката тука најубаво, најавтентично се негувале и за тоа не смеевме да го заобиколиме овој ден и да не дојдеме и да присуствуваме овде, да ја посетиме спомен собата и да изиграме некое оро во чест на овој јубилеј. Од овде сакам да ја истакнам благодарноста до Министерството за култура и туризам за субвенционирањето на овој проект со годишната национална програма за 2024. Во меѓувреме, Драмче и Копачка истовремено ја живеат сегашноста и иднината на огромната културна традиција, проектирана низ волшебноста на орото Копачка.